И во првото интервју кое што ни е подготвено за денешното издание на Студио 10, се вклучуваме директно во Гевгелија, каде што ни се наоѓа и денешната гостинка, која поради тоа што во текот на овие денови веќе е во комплетна организација и спроведување на агендата за одбележување на 7 ноември, денот на ослободувањето на Гевгелија, е таму и затоа не дојдема седен пат, ќе ја очекуваме во студио. Магистерка Мирјана Крстева Масети, директорка на Јавна општинска установа Дом на култура Македонија Гевгелија, со која што ќе разговараме токму за 8-дневната програма која што е веќе во тек, ама нешто ми кажува дека денеска баш е главниот ден. Мирјана, добро утро, благодариме за вклучувањето во Студио 10. Добро утро, Огнен. Ви испраќам грд бакнежи од Сончева Гевгелија. Сончева Гевгелија, како и секогаш, веројатно. Вие, освен сонце, друго не гледате. Па и такви сме ние, таков ни е и ритмот на времето, нели? Да, се гледа и по кадарот, морам да признаам, за разлика од многу други гости кои што се вклучуваат преку Zoom, кои имаат доста потемни кадри, твојот кадар е поприлично светол и многу се радувам за тоа. Мирјана, се надевам дека се тече како што треба и како што беше предвидено. Огромна екипа бевте на пресконференцијата која што ја најави 8-дневната програма. Просто човек не можеше дури ни да пофати кој се, за што е задолжен и одговорен за спроведувањето, но ајде да почнеме со ред. Ваков вид на организација за чествување на денот на ослободувањето, не знам дали воопшто досега бил виден не само во Гевгелија, туку и пошироко околу Гевгелија, во однос на еден ваков свечен ден? Па не знам дали во Македонија до сега е организирано одбележување на општински празник на овој начин. Но јас сум особено горда на нашиот ентузијазам и на сета енергија на сите луѓе што се дел од оваа програма. Со многу љубов најпрво пристапивме кон оваа работа. Впрочем, нели гевгеличани се познати по тоа. Сакаме да правиме големи, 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 блескави и сјајни нешта. Оваа година влегуваат во програмата сите институции од областта на културата. Имено, програмата започна на 1 ноември, вторник, со изложба на фотографии на Димитар Новаков во уметничката галерија АМАМ, која беше проследена од многу новинари, многу публика, според мене беше многу интересна и носеше таков гевгелијски призвук. Современ, љубовен, треперлив, прочем ми беше насловен од гевгелијски моменти. Понатаму во средата, на 2 ноември, беше организирана книжевна средба со Васил Тоциновски. Господинот Васил Тоциновски е истакнат книжевник со потекло токму од Гевгелија, која помина прекрасно според мене и беше организирана тука во Народниот театар кај нас. Синоќа имавме чест да го проследиме концертот на Основното музичко училиште Васо Карајанов, кој беше проследен со многу, многу овации. И круна на вечерта беше, на моје огромно задоволство, годишната изложба на Друштвото на ликовни уметници на Гевгелија. Оваа изложба постојано влегува во оваа програма за чествување на нашиот празник. Оваа година изложбата беше многу колоритна, беа застапени многу автори кои творат во различни техники и медиуми. Денеска е денот де. Денеска ги поканувам сите оние кои се наоѓаат во Гевгелија, надвор Гевгелија, па и пошироко да ни бидат гости. Во 12 часот имаме туристичка промоција на Гевгелија, која организира Општина Гевгелија, секако насловена Spice Up the Journey. Во 19 часот е свечената седница на Советот на Општината на Гевгелија и понатаму следи настап на Националната опера и балет со Болеро на Морис Равел во кореографија и режија на Саша Ефтимова и потоа следува гала оперски концерт на оперскиот одел или од Националната опера и балет. Тоа ќе биде, Мирјана, се денеска организирано во денешниот ден. Да, да. И Болеро, и гала оперски концерт, и се. Дали се слушаме, Мирјана, доколку ни е на линија, само да провериме. Дали е се во ред?
Точно баш на денот дени застана комуникацијата, само да проверам што вели интернетот во однос на ова. Добро, Мирјана ќе ни се вклучи во оној момент кога ќе треба. Да, имав неколку прашања кои што сакав да ги поставам баш во однос на организацијата која се однесува на 8-дневната програма со во Гевгелија, со оглед на тоа дека навистина толку долга организација за честување на еден општински празник и веројатно и досега барем и јас не знам за таква една организација и не се сеќавам дека некој така го одбележувал празникот на денот на ослободувањето. Генерално во овој период од годината сите градови низ Македонија имаат ден кој што го одбележуваат како ден на ослободувањето. И токму тоа е и причината зашто Гевгелија организира ваква богата културно-уметничка програма. И како што кажа и Мирјана, имавте и можности да слушнете за она што досега се означило. И баш кога стигнавме до делот кога треба да најавиме што е, впрочем, тоа што треба да се случи во следните денови, еве Мирјана повторно ни се вклучува. Да видиме режија, ќе кажете кога можеме да ја вклучиме повторно Мирјана. Мирјана, не слушаш, предпоставувам сега, да? Да, само да видиме и тонски дали ти мене ме слушаш, да видиме дали ние Мирјана ја слушаме режија. Нешто, кажи ни нешто Мирјана, да видиме да искомуницираме. Да. Нешто тонски да видам, само уште тоа да го проверам. Добро. Значи, генерално, да, само unmute мислам дека треба да направиш, Мирјана, бидејќи не те слушаме. Ајде сега да видиме. Не знам што е работата. Чекайте, режија, тоа е генерално... Да, ни јас не те слушам. Нешто има проблем, види Мирјана со слушалките, да, или чисто извади ги слушалките па директно со лаптопот зборува. Тоа е, најчесто вака програма изгледа водење во живо, кога се вклучуваме преку Zoom и навикнавме во изминатите години, откако започна пандемијата, токму на вакви едни предизвици. Ајде да пробаме уште еднаш, Мирјана, дали се комуницираме, бидејќи не те слушаме, а тоа не можам да сватам зошто е така. Режија, дали ја слушаме Мирјана, може да провериме? Не. Не те слушаме Мирјана. И не знам зошто е тоа така. Одиме режија во продолжение кратко со најава на програмата и за она што следува во текот на денешниот ден од Форшпаните, па ќе се вратиме во студиото. Знаете како велат, кога нешто толку многу ќе закочи, се враќаш и почнуваш повторно од почеток. Така и со пандемијата се научивме дека и во дигиталниот свет, бидејќи ние тука на Балканот сме научени работите што не работат да ги подчукнуваме, да ги удираме, во овој случај дигиталниот свет вели, таму каде што ќе закочи нешто, почни од почеток и врати се и така го решивме проблемот. Мирјана, дали сега се слушаме, односно дали ние тебе те слушаме да провериме? Надевам ме слушате. Одлично, да, одлично благодарам. Те слушаме. Ти благодарам, благодарам за трпението. А мислам дека програмата ви е многу богата на денешниот ден, затоа се оптовари интернетот. Да, најверојатно. Мирјана, застанавме, да, застанавме кај делот во однос на тоа дека баш денешниот ден ви е најбогат со програмата. Ајде уште малку да го испромовираме тоа што следувамо наредните денови, па ќе се навратам, јас имам неколку прашања. Понатаму, на 5 ноември во сабота, има настан со сосема различна физиономија од предходните. Станува збор за November Run Гевгелија, таа е детска трка, која ќе се одржи низ улиците на Гевгелија, како минатата година. И понатаму следуваат концерти на денс група Мистик и денс група Дива. Во 6 ноември, на 6 ноември следува друга трка, November Run Гевгелија за возрастни, на која има чина многу, многу, многу пријавени
луѓе кои учествуваат. Прогласувањето на победниците ќе биде во 11 часот и во 19 часот вечерта има концерт со фолклорен призвук, наречен фолклорен герда, кој е во организација на Пионерскиот дом Гевгелија, кој исто така се случува во Народниот театар во Гевгелија. На 7 ноември, роденденот на нашиот град, во 20 часот, ќе има театарска представа на Театар Команово, насловена Секси Лаги, представата во, именно имаше, мислам дека да, наскоро беше и премиерата. Да. И добива многу овации во последно време, се надевам дека направивме одличен избор и дека ќе ги задоволиме вкусовите на гевгелијската публика. Представата е во режија адаптација на Драгана Таневска. Така да ги поканувам сите на оваа театарска представа во 20 часот на 7 ноември. Понатаму на 9 ноември, Фондација Аполонија во хотел Аполонија ни приредува прекрасен концерт на класична музика на Гордана Јосифова Неделковска на англиски рок и Елена Атанасовска Ивановска на пијано. Со овој концерт завршува програмата по повод одбележувањето на ослободувањето на нашиот град Гевгелија. Мирјана, кога ја правевте? Да, кога ја правевте програмата, дали размислувавте, бидејќи се гледа дека разновидноста е навистина голема? Дали размислувавте да речеме баш и од најмалите до најстарите, од едни вкусови до други вкусови? Се гледа дека сте мислеле буквално на сите желби кои што би ги имале граѓаните на Гевгелија, а сепак тоа да биде на едно убаво, културно одмерено ниво. Се обидовме да ги застапиме сите возрасти, и да ги задоволиме сите амбиции, да ги задоволиме сите вкусови на публиката. Се надевам дека ќе успееме. Мислам дека интерпретацијата на нештата ќе биде на едно високо софистицирано ниво, како што и доликува на еден град како Гевгелија. Обично, бидејќи генерално културата и уметноста не добиваат простор на медиумите, а пак културата и уметноста која доаѓа пак од другите градови освен од Скопје, па скоро па ич да не ни постои по медиуми, дури и тоа малку време што ние за жал го издвојуваме за овие области. Колку е жедна гевгелиската публика со оглед на тоа дека ти работиш и на својата програма како нова директорка на Домот на културата и ја остваруваш својата програма, колку е жедна гевгелиската публика за настани, за случувања, за буквално култура, уметност и слично, бидејќи и летово имавте доста работа, вака како што забележав. Така, според мене на Гевгелија е потребна една мала културна револуција, за тоа што мислам дека заслужува. Многу, многу, многу повеќе. Ова лето имавме многу работа, ова лето беше организирано Гевгелијско културно лето, кое за мене лично беше голем предизвик. Во тие моменти сметав дека се подсетував в себе си, дека според козмогонијата светот и не настала на лодништо, таму од хаосот. За мене тоа беше исклучително искуство кое само ми даде повеќе енергија за да продолжам понатаму. Културата, јас сум човек кој доаѓа од уметничко семејство, од твоето, и кој негова културата и фините нешта, така да ќе се обидам колку што можам да внесам малку повеќе современост, малку повеќе љубов и малку повеќе сенс за фините нешта во Гевгелија. Гевгелија има широка аудиториум на луѓе кои ја сакаат културата и уметноста, затоа што тоа е единственото нешто кое што не остана. За мене уметноста е начин на живот. И мислам дека ќе успеам во тоа. Уметноста, Мирјана, се чини дека за време на пандемијата беше единствената и генерално се знае дека во кризи секогаш уметноста е таа која што го одржува духот на луѓето во темни времења. И во едно твое интервју токму и за тоа и зборуваш по однос на тоа. Со оглед на тоа дека доаѓаш од ликовната уметност, дали сметаш дека на младите генерации
во ова време дигитално кое што живееме, треба да изнајдеме максимални начини и напори уметноста да им ја приближиме на децата, на младите и слично. Мислам дека младите би требало да се занимаваат малку повеќе со стварноста, со видливите нешта, со чувствата, со емоциите, со тоа што се чувствува, со тоа што се гледа, за тоа што дигиталниот свет не направи да бидеме се, само да не знаеме кои сме, всушност. Мислам дека треба многу да се работи на тоа, за тоа што секоја дете е иднина. Ние сега ја креираме иднината, а да се занимавате со иднината, според мене, е привилегија. И треба да го дадеме сите најдоброто од нас, во тој сегмент. Така. А овие предизвици, веројатно, се многу поголеми во помалите места? Да, овие предизвици се многу поголеми во помалите места. Јас најпрво не очекував, но најдов искрено на судир со социјалното милје. Имав километри толкувачки секвенции околу тоа, дали станува збор за грешки или различни размислувања, но на крај одлучив дека ќе креирам една моја или поинаква стварност и тоа ќе биде со бои. Каква обоена. Убава. Јас сум за убави нешто. Кажи ми, дали пандемијата те доведе во состојба при самата затвореност на сите нас дома да создаваш убави нешто? Бидејќи беше сама со своето семејство и со својата уметност? Во текот на пандемијата, мислам дека бев најпродуктивна. Обои все што можев дома, направив многу слики. Не знам колку од нив се успешни, меѓутоа се искрени. Оти кога си сам со себе си наискрен, еле? И свирам. Секоја ног свирам. Свирам пијано. А у тоа не знаев, браво. А да, најпрво завршив музичко училиште, така да. Така да, во текот на пандемијата, од сегашна перспектива, можам да заклучам само дека и не сум била така плашлива во однос на животот, дека сум можела да функционирам и сама. И може би еден ден ќе биде да ми горда наместо и уплашена заради сето тоа, што ми се случи. Тоа остави последици, сигурно. Меѓутоа, мислам дека ќе успееме сите да испливаме. Кажи ми, дали може би дел од тие дела кои што ги направи за време на пандемијата беа и во рамки на изложбата мал формат на Друштвото на ликовни уметници на Македонија? Да, на втори во КИЦ. Да, бев застапена со дело создадено токму тогаш во пандемијата. Исто така и на годишната изложба на Блум во Мала Станица, која беше неодамно отворена, бев застапена со дело која беше создадено во текот на пандемијата. Мирјана, кажи ми, кои се твоите идни планови? Сега веќе те прашувам како директорка на Домот на културата Македонија во Гевгелија. Кои се плановите кои што ти ги имаш за Домот на културата? Бидејќи вака амбициозна програма, каква што сте направиле за чествувањето на 7 ноември, културното лето во Гевгелија, тоа значи дека вие треба сега да се надминувате себе си од сега па натаму. Искрено, не знаев дека е амбициозно. Уда. Мислев дека е премалку. За програмата за следната година имам предвид да влезат концерти на наши еминентни композитори, кои повеќе не се меѓу нас, например, на Тома Манчев, кој потекна во Гевгелија, на Димитар Ортаков, кој се така потекна во Гевгелија. Имам идеја да направам джаджеви денови на нашиот познат професор Илија Джаджев, но одавна не лиза и филм за него, и да се позанимаваме с малко поинакви нешто от визуелната уметност, съвремени, малко по-съвремени, да се постави тук една премиера на представа со професионален театр, да направиме малко повеќе концерти и много гостувани.
се надевам дека ќе успеам. Со ваша поддршка се. Се разбира, како медиум стоиме на располагање во однос на поддршката. Да, благодарам многу. А сметаш ли дека, мислам, не сметаш, тоа сигурно позитивно ќе ми одговориш, но дека денес уметноста, без разлика со времена, дали е со нови правци и слично, не би можела да обстане без поддршката од медиумите, но и без присуството на дигиталните, во дигиталниот свет, односно на социјалните мрежи, бидејќи веќе се наоѓаме и во услови на зачетоци на комплетно нови пристапи на дигитална уметност, така што дека мора и самата уметност и културата да фатат чекор со времето. Секако во право сте, мораме, едноставно, мораме да се водиме со современите текови. Тоа не е неодминлив дел од стварноста која живееме. Да се биде уметник денеска е духовно спартанство. Да се биде индивидуалец е духовно спартанство во уметноста. Тука имате еден момент кај што одговарате за се вие. Вие го подпишувате делото, секој успех и неуспех е ваш, меѓутоа така функционира светот. Мислам дека мораме да се преадаптираме сите и оние што не се и што се, за да ги следиме современите текови. Тоа е дигитализацијата, е новото време. Така. Добро. Мирјана, јас немам што повеќе да прашувам по однос на овие работи. Чисто да ги подсетиме гледачите дека денешниот ден, иако секој ден од овие 8 во програмата е главен, но денешниот е вака најисполнет и централен, што би се рекло, во однос на организацијата. Значи, веќе за во 12, подготвени сте дека следи настанот туристичка промоција на Гевгелија, Spice Up the Journey, во Народниот театар, ми се чини. А додека пак вечерва и Советот ќе одржи свечена седница, ми се чини, во Народниот театар со почеток од 19 и потоа следат гала оперските концерти на ансамблите при Националната опера балет, болеро и оперски концерт од 20 часот, така? Така. Се е во Народниот театар. Да. Сите настани се во Народниот театар. Така. Добро, Мирјана, ти благодарам многу за вклучувањето. Знам дека си имаш обврски на овој ден. Ти благодарам што издвои време да бидеш дел од Студио 10 на Телевизија 24 и може би ќе се видиме на некој од настаните што следуваат, не знам. Благодарам многу, ве поканувам, ќе ми биде чест да не бидете гости во Гевгелија. Ти благодарам уште еднаш и се надевам дека ќе се видиме повторно. Ви благодарам. Пријатно. Пријатно. Така е, значи почнавме многу убаво со музика, музика е следното што ми е предвидено, затоа веќе во главата ми се врти, почнавме со уметност и со култура, кои ќе се најде во Гевгелија во овие денови, имате што да посетите, имате што да проследите со оглед на целата таа 8-дневна програма која што им е посветена токму на 7 ноември, датумот за одбележување на денот на ослободувањето.